28.2. ден среда денеска, точно е 10 часот време во чиј распоред на телевизија Сонце во програмата следува вашата емисија Сончевина, која што е 60 минути и изобилува со интересни содржини само за вас, за да нели ви направи поинтересно предпладне. Денеска имаме прилог за филм, ви даваме предлог на 3 филма што може да ги погледнете. Имаме прилог за тоа какви жени не сакаат мажите, па затоа ако се препознаете, променете нешто кај себе. Имаме гостување од страна на представнички од првата детска амбасада во светот Мегеши на одредена тема и повод. Вчера всушност се случи една конференција по повод СОС телефоните и нивно многогодишно постоење, но конкретно во детали малце подоцна со гостите. Хороскопот секако ќе го проследите и денеска, но ајде на самиот почеток да се размрдаме, да се растониме, додека се вари кафенцето со една добра песна. Уживајте! Точно тоа што ми треба, baby. А мислев дека ваква страст има само в сон. Со еден потек ти ми покажа што е сила. И само еден поглед твој ме потонува. Сакаш, правиш што сакаш и кога сакаш да ме земеш, веднаш ме земаш. Бас како по нарачка ти одам, окей. А сакам јас да бирам, малку чекај, кулира. Стисни пауза па после плей. Тврда игра, играш со мене. Течеш врело ти низ небе и мисли исти ми зароби се. Пауза па плей. Пауза. Никогаш немав јас идеја да зависам од тебе, но не лага туку факт ме поседуваш, baby. Секогаш ти кога сакаш правиш што сакаш и кога сакаш да ме земеш, веднаш ме земеш. Бас како по нарачка ти одам, окей. А сакам јас да бирам, малку чекај, кулира. Стисни пауза па после плей. Тврда игра, играш со мене. Течеш врело ти низ небе и мисли исти ми зароби. Стисни пауза па после плей. Тврда игра, играш со мене. Течеш врело ти низ небе и мисли исти ми зароби се. Пауза па плей. Пауза па плей. Дај ми ти реплей, но прво пауза па плей. Пауза па плей. Стисни пауза па после плей. Тврда игра, играш со мене. Течеш врело ти низ небе и мисли исти ми зароби. Стисни пауза па после плей. Тврда игра, играш со мене. Течеш врело ти низ небе и мисли исти ми зароби се. Пауза па плей. Пауза па плей. Дај ми ти реплей, но прво пауза па плей. Пауза по Сања Левкова, одличен машки музички избор. Се надам уживавте. А
следуваат повик до Автомотосојузот и до Хидрометеоролошкиот завод на Република Македонија, но додека да ги сконтактираме, да ви кажам неколку интересни информации, неколку случувања од Македонија. Денеска земјотрес со јачина од 3 до 4 степени според европската макросеизмичка скала. Утрово го затреса главниот град Скопје. Апаратите на сеизмолошката обсервација при Природно-математичкиот факултет во Скопје го регистрирале потресот во 8 часот и 4 минути со епицентар во главниот град. Јас не го осетив, не знам за вас. Ајде јавете се па да ми кажете. Според досегашните податоци, земјотресот е почувствуван само во регионот на Скопје, велат од сеизмолошката обсервација. Значи, главниот град денеска претрпел земјотрес. Следна информација е за председателот на Република Македонија, Ѓорѓе Иванов, кој денеска ќе го прими председателот на Меѓународната федерација за автомобилизам, ФИА, и поранашен генерален директор на италијанската компанија за производство на автомобили, а тоа е Ферари, а тоа е Жан Тот. Повод на посетата на ТОТ е приемот на Автомобилистичката федерација на Македонија АФИ, член на ФИА, под уставното име, одлично, и во поддршка на декадата на акција за безбедност на патиштата 2011 па се до 2020, иницирана од Обединетите нации на ФИА. Добар ден, представник Автомотосојузот на Република Македонија. Дали се слушаме? Телевизија. Да, се слушаме телевизија, сонце овде. Повелете. Добро утро. Утрината сообраќајот на сите магистрални и регионални патни правци се одвива забавено во зимски услови по лизгави и претежно замрзнати коловози поради ниските температури, со остатоци од снег и после расчистување од страна на Македонија пат. Северен ветер наместа прави наноси од снег на коловозите, што дополнително го отежнува сообраќајот. Забрана за сообраќај на тешки товарни возила има на патните правци Крак Маврово Девар, Девар Струга, Македонски Брод Прилеп и планинските превои Попова Шапка, Стража, Плитвар и Ѓавац. За автобусите забрана се уште има само кон Попова Шапка. На патниот правец Битола Мулика задолжителна е употреба на зимска опрема за сите видови на возила. Посебна внимателност на патниот правец Девар Струга поради можна појава на одрони. На возачите им препорачуваме крајно внимателно возење, прилагодено намалена брзина на движење по лизгавите и со остатоци од снег коловози и одржување на потребното растојание помеѓу возилата. Интензитетот на сообраќај е умерен надвор од градските средини, а што се однесува до граничните премини за влез и излез од државата, не се бележат подолги задржување и чекање. Подсетување за возачите на нивна законска обврска за задолжително поседување на зимска опрема во возилата која трае до 15 март 2012 година. И повеќе информации ви можеле да добиете на телефон 155 55 и 196. И воедно вам и на вашите гледачи ви посакувам убав ден. Ви благодариме, ви возвраќаме ние на вам, значи имате убав ден. Фала за советите и за тоа дека луѓето треба да возат внимателно, со многу намалени брзини, бидејќи е лизгаво и опасно се разбира. Една следна информација која што ја подготвив е за министерот за култура Елизабета Канчевска-Милевска, која што денеска ќе оствари работна посета на Националната установа Музеј на современата уметност. Посетата е со цел најава на отпочнување на процесот на реконструкција и адаптација на галерискиот простор со површина од 1500 метри квадратни сместен во горниот дел од установата. Одлично. Имаме сега представник и од Хидрометеоролошкиот завод на Република Македонија, за да чуеме какво ќе биде времето денес, утре. Здраво до вас. Дали се слушаме? Времето денес ќе се задржи претежно облачно и студено. Во јужните и западните делови ќе има повремени врнежи од снег, кои во текот на денот ќе престануваат, а ќе дува и умерен, повремено засилен северен ветер. Температурата денес ќе се движи од -9 до -3 степени. И во Скопје ќе преовладува претежно облачно време со умерен ветер од северен правец, а во предпладневните часови се уште ќе провеува и слаб снег. Температурата ќе достигне до -6 степени. Во текот на утрешниот ден времето ќе биде променливо облачно и претежно суво, меѓутоа утрото ќе биде доста студено, така што утринската температура се очекува да се спушти во интервал од -19 до -8 степени, а и дневната ќе биде насекаде под нула, ќе се движи од -11 до -2 степена. Од петок се очекува нов влажен и студен бран кој што ќе донеси нови врнежи од снег, кои ќе продолжат и во деновите од викендот, а поинтензивни ќе бидат во недела попладне, како и во понеделник.
И така, беше тоа јавувањето на Хидрометеоролошкиот завод, представникот токму од таму. Видовме и слушнавме како ќе биде времето од онаа убава сликичка. Гледаме дека се уште снегче, ќе потрае уште сигурно повеќе денови. Сега одиме со хороскопот, дневниот хороскоп, да видиме што звездите ни кажуваат за денеска, дали ќе сме влюбени, лоши, нервозни, треба некој совет да ни дадат или пак можеби се ќе биде како што треба. Хороскоп следува токму сега. Предлог број 1, хроника. Тројца пријатели од средно добиваат супер сили откако ќе успеат да откријат неверојатно откритие. Наскоро тие нема да имаат контрола врз нивните животи откако ќе ги откријат своите темни страни.
Режија Джош Транк. Улоги Майкл Би Джордан, Майкл Кели и Алекс Расел. You're probably gonna want to get this on camera. I don't want to do it. Dude, I don't want to do it. Okay, are you ready? Okay, Come on, you have do to it. Give me a countdown. I will, I okay? promise. Are we rolling? I'm gonna get the gum. Pull it right out of his mouth. Wait, why are you ready? I got this one. Sweet. She's just looking at it. This is my theory, though, is that it's like a muscle. Watch this. Dude, holy crap! That's why I think we're getting stronger, you know? She thinks it's stolen. No idea. Yes, it was the black guy this time. Because we're working it out. There's nothing stopping us. Where are you going? I'm sorry. That's just some redneck. What the hell is this guy's problem? Stop, are you crazy? Why did you do that? What the hell is wrong with... Was it an accident, Andrew? Andrew? I'm worried about Andrew. Listen to me. We can't screw around with this. It's too dangerous. Andrew, it's not a game. Andrew! Stop this right now! Who's making that sound? What is that? All right, dude, we're going inside. Steve, wait up. Matt, look at this! Holy... 3, 2... Предлог број 2. Жената во црно. Млад адвокат патува на село, каде ќе пронајде насилен дух на жена која ги тероризира локалните селани. Режија Джеймс Воткинс. Улоги Даниел Редклиф, Дженет Мектир, Кларин Хинц. Please don't go to Ilmar's house. If we open the door to superstition, where does that lead? I feel she's there, trying to reach me. I believe even the most rational mind can play tricks in the dark. Who's that? They prey on those most in need. Предлог број 3. Сивото. Работници во Аљаска се борат за живот во дивината после преживеаната авионска несреќа. Се борат против глутница волци кои на работниците гледаат како напаѓачи и непоканети посетители. Режија Џо Каранхан. Улоги Лиам Нисон, Дермот Малруни и Франк Грило. A job at the end of the world. There's not a second goes by when I'm not thinking of you. Going home, guys. What's going on? Somebody will find us. Nobody's gonna find us. Not here. We figure out one way is south and we start walking. This will be one of those wild stories you tell at a party. Don't move. Stare right back at him. If we can get to that tree line, we can better defend ourselves. Go! Go! You gotta be kidding me. We can climb down. Grab him! I want to see your face. Feel your hands in mine.
Grey. Rated R. Starts January 27th. Оној прекрасен вкус, што сите го паметиме. Жито Прилеп. Ostani, opušti se, legni ti do mene, duša otvori i pogledni. Nije sami sme, vek je jedno sme. Da mi dozvoliš
верувам, да се помолиш, потруди се. Чекор одлучен за нас направи. Застани пред мене, очи отвори и погледни. Што ке добиеш ако останеш? Ко магија ти си ми потребна. Милион сонови да пропаднат, не се откажувам. Ко магија ти си ми потребна. Милион сонови да пропаднат, не се откажувам. Ко магија ти си ми потребна. Милион сонови да пропаднат, не се откажувам. Ко магија ти си ми потребна. Милион сонови да пропаднат, не се откажувам. Во времето за моите гости, а кога сме кај моите гости, јас денеска во моето студио имам две прекрасни дами. Здраво и добре дојдовте. Станува збор за Данила Трајковска, координатор на СОС телефоните за деца и млади при првата детска амбасада на светот Меѓаши. И тука ни Елизавета Атанасова, волонтер на правната служба. Секоја чест. Како сте ми денес? Супер, еве. Така, денес второ гостување. Така, да, претходно па во друга медиумска куќа и веднаш посака нас. Супер. Актуелно е сега Да, периодот. така, да имаме убав повод. Тоа е вчерашната конференција за извештајот годишен од се она што СОС телефоните го постигнале во минатата година. Па ајде кажете ми кои се проблеми се најчести од овој извештај од дојавувачите на овој СОС телефон? Па така, да. Оваа година првата детска амбасада во светот Меѓаши и СОС службата за деца и млади подготви годишен извештај врз основа на јавувањата на СОС телефонот и врз основа на децата кои што беа опфатени со тие јавувања. Значи имаме забележано дека имаме 235 дојави, а врз основа на тие дојави станува збор за 462 случаи, односно деца. Значи во просек доаѓа секој јавувач да пријавил по 2 деца чии права биле
биле прекршени или се информирал за правата на децата. До сега може да забележиме дека во однос на 2011 година најголем процент на дојавите беа врз основа на евидентирани за семејно насилство, односно 84 деца биле изложени на семејно насилство. Исто така висок процент имаме во насилство во воспитно-образовните институции со 86 деца и за жал децата незаштитени во семејството и во училиштето со висок процент не се застапени и институционалната злоупотреба, значи ни реагирањето, ни навременото реагирање на институциите на сите прекршувања на децата, на правата на децата. Инаку значајно исто за овој годишен извештај е да напоменеме дека и покрај сите напори кои што ги вложуваме да ги поттикнеме и да ги охрабриме децата да се јавуваат на исоесленијата, сепак имаме многу низок процент на дојава од страна на деца, значи од вкупниот број на дојави само 15 деца собрале храброст да се јават на СОС телефонот за деца и млади. Ајде да го кажеме телефонот. Така, СОС телефонот за деца и млади е 0800 1 22 22. Така. На кој начин најчесто дојавуваат граѓаните во однос на прекршувањето на правата на децата? Така, во однос на прекршувањето на правата на децата, јавувачите најчесто најчесто граѓаните се обраќаат на СОС телефонот, значи повторно 0800 1 22 22, но исто така голем процент има и со директни доаѓања во првата детска амбасада на улица Коста Новаковиќ број 22А. И може да забележиме дека оваа година голем број на дојави имаме и врз основа на електронската пошта со оглед на ерата на интернетот и на во тој правец имаме тука поголем дел на дојави, како и по писмен пат регуларно. Така, ајде да прашаме госпожа Елизабета, што за вас представува волонтерскиот позив и зошто се одлучивте да бидете волонтер, значи со сета своја љубов кон оваа професија, да работите како волонтер во првата детска амбасада Мегеш? Мотивите да волонтира во првата детска амбасада Мегеш беше изразената желба да им се помогне на оние кои што имаат потреба, чувството на исполнетост, чувството на потребата да се биде активен и квалитетно да се потроши слободното време, потоа развивање на одредени вештини визави работното време кое што го поминува во првата детска амбасада Мегеши. Значи волонтирајќи во првата детска амбасада Мегеши активно се вклучувам во обликување на демократското општество, бидејќи преку дојавите кои што ги имаме од дојавувачите, значи имајќи слух за нивните потреби, ние реагираме во соодветните институции надлежни, надлежни за оваа проблематика и на тој начин ние имаме активен придонес во разрешување на сите потреби и проблеми кои што произлегуваат од дојавувачите. Кажете ми по професија што сте? Дипломиран правник. Ето, одлично. Еве еден апел за сите вакви кадри квалитетни кои што имаат можност, љубов и време и волја за вакви акции и волонтирање на прави места. Значи зборуваме за волонтирање на право место. Ајде сега да ми кажеш, Данила, дали имате информација за бројката на машки и женски деца кои што биле злоставувани и некои податоци за оние што злоставувале злоставувачите? Така, да, значи секако ние водиме поширока евиденција, значи во однос на јавувачите може да кажеме дека најголем број на дојавите се од страна на женски лица, значи женскиот пол е тој кој што се охрабрува повеќе да проговори и да се јави, а инаку секако не може да подвоиме значи кои деца се најмногу злоставувани, значи еднакво детето е дете, без разлика дали е машко или женско, сепак кога неговото право е прекршено и кога е злоставувано, ние еднакво го третираме и постапуваме врз основа на тоа. Така, кои се генералните заклучоци и препораки од годишниот извештај за СОС телефони на деца? Па така, со оглед на застапеноста на прекршување на правата на децата во семејството, матичната клетка, уствари, кај што детето треба да е најзаштитено, потоа во училиштето и институционалната злоупотреба, нашите препораки идат во тој правец, значи сакаме да апелираме до родителите да најпрво ги разбираме дека се во трка со ова ново време за обезбедување на финансиска безбедност за своите деца, но не треба да заборава дека
дека треба да посветат поголемо квалитетно време да поминат конкретно со своите деца, со кои што ќе разговараат, со кои што ќе ги слушаат и ќе видат со што све се соочуваат децата во денешно време и да може да ги разберат нивните проблеми. Тоа е во однос на семејството. Исто така во однос на училиштата сметаме дека треба да се прави строга селекција при изборот на кадри кои што ќе работат со децата и да се врши нивна постојана надоградба, устварно всушност до совршување со организирање на работилници и семинари. Потоа центрите за социјална работа исто така е пожелно да посветат поголемо време на работа директно на терен, посебно да увидат и да помогнат во оние семејства во кои што веќе има сознание дека има нарушени семејни односи, односно дека има дисфункционалност во семејството, како и неопходна е потребата да се ангажираат и социјални работници во самите училишта за да може да ги пратат децата и во соработка со самите наставници и останатиот кадар да ги увидат навремено промените кај децата и да делуваат во тој правец. Исто така најзначајно е дека врз основа на сето ова неопходно е да се подигне довербата на децата кон институциите за да може да ги охрабриме по тоа да се јавуваат повторно. Така, кажете ми Елизавета, колку често бараат дојавувачите бесплатна правна помош и што конкретно најчесто е тоа од правната помош? Значи, дојавувачите често бараат правна помош, посебно во делот каде што затајуваат институциите. Конкретен пример, или пак од друга страна, значи не знаат кај да се обратат и на кој начин да се обратат. Правната помош е бараат во оној дел каде што конкретно ќе земам пример од Центарот за социјални грижи има донесено решение да еден од родителите, значи се гледа со своето дете определен временски период во еден ден од неделата, но поради објективни причини родителот не може да се гледа со своето дете во тој временски период. Ќе го напоменам сменското работење и тие бараат на кој начин да се направи поради условите кои што постојат, како што кажав, објективни, да се направи промена на решението, на кој начин да се обратат до Центарот за социјални грижи за да го променат решението. Потоа исто, значи од конкретен пример, доколку значи родителот има годишен одмор, значи определен, но не може да го испочитува, значи времето определено во решението, значи повторно, значи има тука проблем со родителот, односно во решението е дадено едно време, а таткото значи има годишен одмор, значи определен со решение, значи сосема поинакво. Во тој случај тие бараат на кој начин да го променат решението и квалитетно да го поминат времето со своето дете. Така, значи најчесто се тие проблематики. Кажете ми дали СОС телефоните функционираат кај сите оператори? Па така, да. Ние уствари се бориме за тоа да успееме СОС телефонот за деца и млади да е достапен од сите оператори, но за сега е достапен само од операторите на T-Home, што значи дека децата не може да се јавуваат од мобилни телефони, не може да се јавуваат од други оператори и токму затоа и препораката на Комитетот за правата на децата е да биде достапен СОС телефонот за деца и млади 24 часа и од сите телефонски мрежи во Република Македонија, за да може сите деца да ни се обратат. Кажете ми како СОС телефоните успеваат да бидат тука за децата и младите и сите оние што се грижат за нив веќе 19 години? Како функционираат? Така, па навистина не е лесно да се работи со оваа проблематика, но со голема љубов се е возможно. Сепак секако тука голема благодарност имаме до нашите волонтери, како што е Бити и многу други, значи стручни лица како педагози, психолози, психотерапевти, социјални работници, најзначајно исто така правници, но сепак не е лесно врз основа на тоа што финансиската одржливост на СОС телефонот за деца и млади не е поддржана од државата, како во сите останати држави дека се смета дека СОС телефонот е од служба за јавен интерес и финансиски е поддржан од државата, така да ние правиме
положиме напори државата да ги услуша нашите барања и барањата на Комитетот за правата на децата и да застане позади оваа институција. Така, сигурно бидејќи работите со деликатна категорија на луѓе, особено на незаштитени дечиња, претпоставувам дека вашата работа знае да биде неблагодарна, значи и проблемите некогаш да ги носите и дома. Колку е тоа честа појава? Па така, да, секако. Навистина не е лесно кога ќе ви се јави едно уплакано дете на телефон или родител кој што се чувствува безпомошно во одредена ситуација, но нашите желби се нормално веднаш да излеземе во пресрет и ги правиме сите напори во тој правец, но секако и ние сме луѓе и чувствуваме и многу често ја носиме работата и дома, иако сепак ние сме стручен кадар кој што е постојано под мониторинг и имаме стручни лица кои што работат со нас за полесно надминување на сите тие проблеми. Да го кажеме СОС телефонот? Така, СОС телефонот за деца и млади е 0800 1 22 22 и еве да ги повикаме сите деца, значи не само родители, граѓани, него и сите деца да се јават, да соопштат доколку имаат некаков проблем, па дури и само да поразговараат на било која проблематика. Така, апел до сите да не се затвораат очите и ушите на ваквите проблеми. Благодарам навистина за вашето гостување и одвоено време. Значи, ние со вашата колешка Маја веќе разговаравме на друга тема за проектот Дом на свој, сега за СОС телефоните и наредно гостување сигурно со некоја друга колешка или колега. Ви благодарам уште еднаш. Ви благодариме и на вас за интересот. Така, ова беше денешното издание, значи не имаме многу време за други содржини, тоа е се за денеска. Утре исто така се дружиме од 10 до 11 часот, значи, а сега, ако немате ништо посебно, останете се со ТВ Сонце. Чао!